Шкода станува важен актер во групата Фолксваген за електрични системи. Во Млада Болеслава е отворен нов погон за нивно составување, со што компанијата стана најголем производител на батерии во концернот. Има површина од 55.000 квадратни метри и со инвестиција од 205 милиони евра изграден е за помалку од една година. Со 131 индустриски робот и 84-отстотна автоматизација има капацитет за производство на 335.000 батериски системи годишно, односно по еден на секои 60 секунди. Со примена на нови технологии и литиум железофосфатна хемија, постигнато е намалување на трошоците за 30%. За новиот процес на производство беа преквалификувани 600 вработени.